Може ли да ја покриеме уште областта на антидискриминацијата? Вие вчера имавте изјава во која што ги потврдивте политиките на владата и Уставот на Република Македонија за истополовите бракови, дека тоа не е дозволиво да се случува во Република Македонија, ниту дека законот за семејство ќе се менува во таа насока. Мене не ми е познато во Македонија да постои нека организација да бара озаконување на истополови бракови. Прашањето нема врска кога ќе видите со недискриминација, мислам, кое што тоа е првата класична манипулација. Нека е ужасно мощно ги лоби само што не излобирало закон за брак и посвојување деца и сега ние се наоѓаме во ситуација на комплетна загроженост и мораме најагилно да ја одбраниме оваа традиционална вредност. А ние сме светлосни години далеко од таква ситуација. Што пак беше причина некои здруженија на лица со хомосексуална ориентација да во тоа да препознаат дискриминација? Комплетно новинарката фалсификува информации. Реакцијата зашто ние изреагиравме како организација беше сосем друга, не беше затоа што државата да. Не тава. Туку затоа што заради дефинирање на она што е здрава животна слика. И генерално прашањето за било кој тип на заедница која не вклучува биолошки татко, мајка и дете. Прашуваме. Од каде легитимитетот на министерот да биде големиот доктор на нацијата? Од каде легитимитетот да дефинира што е здраво, а што не? Што е правилен развој и раст на едно дете, а што не? ВМРО-ДПМНЕ е политичка партија со демохристијанска провиниенција и врз основа на христијанските вредности, традицијата и начинот на живеење. За нас бракот представува заедница помеѓу еден маж и една жена и тој ќе остане заедница помеѓу еден маж и една жена се додека ние сме владеачка партија во Република Македонија. Сите барања што кажуваат во прилогот дека ние ги имаме наметнато или дека ние сме ги отвореле, сите искази кои што ги демек прераскажуваат, а кои што се наши, они во нити еден момент не даваат изјава за тези изјави, не цитираат наше сообщение. Јас на вистина не ја разбирам реакцијата на некои од тие здруженија, меѓутоа тоа е демократско право, посебно не затоа што на вистина прегруби беа определени констатации за и споредби кои што тие ги на еден начин направиа во текот на вчерашниот ден, но сето тоа ќе треба да си го докажат, така да во тој дел јас немам што повеќе да додадам, освен тоа дека бракот во Република Македонија бил и ќе остане согласно законските прописи и согласно убедувањата наши како политичка партија, како политичка структура, заедница меѓу еден маж и една жена. Оваа заедница сега за сега има многу скромно барање да биде внесено во законот за антидискриминација. Тоа најскромно барање не е исполнето. Ние разговараме за некои други теми. Со други збори, според мене, тоа е стратегија на одвраќање на вниманието. Исто во прашање беше отворено и кога се носеше законот за спречување на дискриминација. Иако немаше никаква врска, барањата за внесување на сексуалната ориентација како една од наведените основи за дискриминација, аргументите со кои што се бранеше вадењето или бришењето на сексуалната ориентација од овој закон беа овие. Тоа прашање го отвора во овој момент единствено владата и продолжува понатаму да се дебатира сама со себе. Ние воопшто не размислуваме да прифатиме било каква промена на законот за семејство во насока на овозможување на истополови бракови, а уште помалку за можност да бидат деца посвојувани од страна на брачни партнери од ист пол. А уште помалку сметам дека се исправни политиките кои се промовираат од страна на одредени интересни групи или невладени организации и се заговара на некој начин дозволување на посвојување на деца на од страна на партнери од ист пол. Мојот личен став е дека тоа е една погрешна политика која не води кон просперитет на нацијата. Креирање паника од тоа дека има одредена група која што ќе ги загрози нашите традиционални вредности и со тоа создање лажна слика дека таа група е толку моќна што е веа на порти, само што не ги освоила нашите традиционални вредности. Значи, зошто се креира слика, според мене се креираат вештачки непријатели. Основните барања на неладените организации се сосема други, се насочени кон дискриминацијата, кон говорот на омраза во медиумите, меѓутоа, постојано тие теми се препокриваат намерно со други теми. Имаме класично избегнување на дебатирање на тема рецесија во економија,
И превртување на темата во една друга тема, тоа е рецесија на нацијата, рецесија на наталитетот. Значи дека ова е една манипулативна стратегија, успешна, до сега се покажала успешна, како да се избегнат горливи обществени теми. Она што се покажа во овој пат, за разлика од минатиот пат, е дека медиумите станаа уште посилна алатка во рацете на власта. Кој е ставот на министерот Спирористовски? Постојат ли можности да се воведат истополни бракови во Република Македонија, да им се даде можност да посвојуваат деца, а согласно тоа можеби да го легализираме и инцестот, и педофилијата, и полигамијата како што е тоа во некои други земји, или секој си остане по старо? Оно што е најсмешно во овој момент е дека таква кампања водат личности кои што ги поставија спомениците на полигамистите Александар Македонски и Филип II. Едниот од нив имал 7 жени, а другиот стапил во брак во еден ден со 2 жени. Така што кампања против хомосексуалност и полигамија водат луѓе кои што се повикуваат на традиционални вредности, на антички македонци, каде што полигамијата била традиционална вредност, така да ова веќе не е сериозно, ова е наистина смешно. Тоа е третото ниво на закана на хомосексуалците, третото ниво на поредок што е веќе цивилизацијата. Значи првото е Македонија е нарушена, она што е национално од перспектива и на државотворност, односно устав, Македонија е нарушена и од перспектива на култура, односно вредностите кои што постојат и кои што детерминираат оваа култура. Суштината која што постои во тој традиционален систем, тоа е клетката на тој систем, тоа е семејството, онака како што е замислено според нив. И третото е веќе излага во цивилизацијски размер, бидејќи тука почнуваат со паралели во другите земји. Имате пак фалсификација на информации, каде е инцестот легализиран, во кои земји. Благодарам што бевте гости во Дневникот Насително. Истовремено ве повикувам да го погледнеме прилогот на која камера сме, прилогот да го видиме ставот на политичките партии, на верските заедници и на граѓаните во Република Македонија по прашањето. Дали треба да се дозволат истополови бракови и посвојување на деца во таква заедница? Новинарката настапува со еден исклучиво скоро медитативен тон на зборење, целосно наивно божемски му го поставува прашањето, кога стана збор за обично и сосем неутрално прашање, а незиното прашање не е прашање, туку е комплетен коментар кој што креира страв. Не станува за екснихилио креирање на стравови, туку за користење на една плодна почва која што постои, а тоа е почва која што е заснована на страв од предпоставените непријатели и така натаму. Значи, таа риторика и таа митологија за хомосексуалецот не е нова воопшто во Македонија. Мислам, тоа е класика. По земјите кои да било студии на историја на репрезентација на хомосексуалците, ќе го најдете тоа. Криминалци, болест, паразити во обштественото тело, оние кои што се деструктивен елемент, кои што ќе доведат кон пропаст. Дека ја има таа стигматизација и дека постои, значи, тој говор на некоректност, кој што е навредлив и точно има влијање на тоа како се конструираш типота како личност, ако си гей, како се доживаш, како се прифаќаш себе осудата, себе омразата, сето тоа е поврзано со таа сеопшта перцепција на околината. Кај нас има медиуми кои се, што бесрамно го прават тоа и нема никакво препознавање. Интересното се истите оние медиуми што сакаат супер сладострастни илустрации. Очигледно е дека оваа точка, како ги го илустрирате материјалот, се остава комплетно неосвестена и се постапува во однос на неа комплетно неодговорно, значи неосмислено, без идеја дека како ќе илустрирате порака. Во Македонија влада е хомофобична култура, таа е изразена и во редакциите. Не би рекла дека новинарите мнозински се хомофобични, но таа култура доминира токму кај раководниот кадар во редакциите. Новинарите многу често немаат време или немаат сила или немаат храброст да се спротистават, така што искуствата се поразителни во однос на представувањето на геј популацијата во Македонија. И новинарството сега е во колапс во Македонија. Значи, за тој преска споменав, граѓаните уште немаат представа
што е, не, уште не може голем дел од граѓаните не разликуваат што е пропаганда, што е новинарство. Ама зашто би се од граѓани би се замарал да истражува понатаму кога он во текот на тие 30 минути дека траат вестите видел уште, не знам, уште минимум 20 вести. Меѓутоа, знаеш, имаш шок од информации лепени една за друга кои што немаат никаква конективност, класична медиумска постапка. А од друга страна, зашто? Зашто 90% тие луѓе што прво немаат бекграунд едукативен, кој им го дал едукативен бекграунд образованието, а не медиумите со нивната историја во Македонија, не политичарите, политичките партии, не кој да било политички субјект, не граѓанските организации, минимално. Многу мои колеги имаат верзија кон тие теми, дури коментираат гласно, исмејуваат таа популација што е сега пак овие нешто се жалат, кои на нив нешто им брани, имаат се, шо сакаат, тука има многу побитни проблеми, знаеш, тие реакции ги имаат новинари, кои што по дефолт треба да бидат бранители на човековите права. Како да комуницираат со некаква замислена слика на ЛГБТ заедницата, која што ја преземале преку гледање западни филмови, телевизии и слично. Со други збори како да разговараат, за некоја имагинарна инстанца и јасен впечатокот дека нема директна комуникација со представниците на оваа заедница. Мислам дека тука може многу да се влие за на помладите новинари, оние кои што сега почнуваат. За тие новинари не би имала толку препорака и молба кон нив колку што би имала кон граѓанските организации да се обидат да направат многу повеќе обуки на млади новинари кои што сега почнуваат за како да се пишува, анализира на овие теми. Значи мислам дека тука граѓанските организации може да направат многу. Станува збор за суштината на новинарската професија, која што не е само израз на духот на времето, туку и креирање на јавното мислење, која што се подпира на демократските вредности, а демократијата не е само владење на мнозинството, туку заштита на поединецот и на маргинализираните групи. Секој од нас во одредена димензија е припадник на маргинализирана група. Новинарството мора да го пронајде моралниот императив на професијата, а тоа се прави не со закони, туку со артикулирањето на професионалните вредности и професионалните принципи, и тоа е нешто што новинарите мораат сами да го направат. If this world makes you crazy and you've taken all you can bear, you call me up because you know I'll be there. And I see your true colors shining through. I see your true colors. That's why I love you. So don't be afraid.